Случајниот намерник при посетата на Спортско-рекреативниот центар Пониква на Осоговските планини ќе биде воодушевен од планинскиот амбиент, местоположбата и големото градилиште, присутно на повеќе делови од планината. Се градат мотели и други угостителски сместувачки капацитети, викендички за приватно сместување. Се урбанизира просторот, се поставува уличното осветлување. Посебно импресионира пешачката патека од паркингот на Пониква до манастирот Свети Василий. Меѓутоа, она што остава грда слика на Пониква покрај асфалтниот пат изграден со заеднички средства на општините Кочани и Пробиштип, е расфрланиот смет од разни видови отпадоци. Местата каде што е пален оган, како и кеси од отпад, сместени во утробата на столетните буки. Ова е грдата слика која ја оставиле за себе викендашите на Пониква, кои по поминатиот убав викенд заборавиле за грижата кон природата и сметот што го создале тој ден. Го оставиле расфрлан насекаде. А само неколку метри до него се убавите викендички на Кочанчани и Пробиштипјани. Тука се и пешачката и асфалтната патека која води кон Пониква до манастирот и блиската околина. А на Пониква има и што да се доживее. Чистиот планински воздух, августовското сонце и многобројните пољани, богати со планински чаеви, те привлекуваат да останеш што е можно повеќе во текот на денот. А попладнето, студениот планински ветер ќе ги растера посетителите за повторна средба во некој од наредните денови.